прогноза за времето. Претпладне сончево и топло со мала облачност. Попладне ќе има услови за појава на нестабилност со краткотраен пораен дожд. Ќе дува умерен јужен ветер. Температурата ќе се движи од 30 до 36 степени. Во Скопје сончево и топло со мала облачност. Попладне е можна појава на нестабилност со краткотраен пораен дожд. Ќе дува умерен југоисточен ветер. Температурата ќе достигне до 35 степени. Страшно беше ствар. Ние не очекуваме дека вака нешто ќе се случи кај. Ќе врне, ќе отиде мала вода, ќе помине, ама да ти влезе во соба. Јорганот го ставив на врата. Земав ми се згоди еден таље. Црпи вода, црпи фрле. Додека реков, прекоја дојде една друга голема вода, од кај дојде, кога почнаа една слама да доаѓа од нивијата. Па најлони кога почнаат со земја да одат. Тоа е вода. Ама тоа прика ќе стане унутра, кога се напуни. Кој вика бе тоа? Не може многу да иде вода. Сите ствари ни ги тркалаше ни собите, све што имаме овде убав намештај, све го тркалаше, лупава во зидот, стварите, шпоретите, све тоа, кујната, намештајот, се. Бела марама носеше на глава и како лежев до креветот она, до мене склекна на колена и ми кажа: бидете спремни, нешто ќе се случи. Боже, шо ќе се случи? Ја најнаш кога се разбуди одма од страв, пиеме кафе и му го раскажав сонот во петокот са бајлето. И вика, ајде жено, ти па стално некој работи што сонуваш, па како се остварува обре што ми ги кажуваш. Стар ми е другиот малце, рекој, ќе си купам нов шпорет. Отидов, ги однесов цвекињата, ми дадоа пари, отидов во продавница, одма си купив шпорет, го донесов дома. Ќе правам торта, рекој, во понеделник, рекој, за роѓен ден. Ајде, кога, оно до вечерта, Боже, загрме. Кога почна нагло да грми и да пука, и град да врне, и се, тоа страшно беше. И маж ми вика, па еве ти го сонот, рече, еве ти го потоп. Да гледаш трупови, како се валкат по нивите човечки трупови. Страшно беше. Невидена сила. Више сила. Не сум видела никогаш така нешто страшно. Кога го виде с братот, вика, папа, како си уништена многу. Вика, со дедо, немате сили сега да направите. Какво ни е, такво ни е, реко сега. Дошло од Господ, никој не ни го наметна. Природата нас не гони. Природата е жива и она не гони, она гледа што све се случава. Вика, не е наситно овој свет, дај да го уништам.
Народов додека не се опамети стварно, нема да се смири оваа природа. Имам насадено само цвеќиња, плюс пиперки имав 200 квадрата и патлиџани, тоа е уништено и горе тамо кокошките ни беа и тоа ни е уништено, све ни е уништено. Едноставно се од нула почнуваме пак сега да средиме двор, да средиме куќа на 70 години, стварно тешко е. Ох, сироти смо сега. Избегуваме од потопот. Заврши, више нема да биде. Вода. Леле, што е бубачки. Вај закочена била, бе. Ова цвеќињата што ги спаси од бавчата што ми се уништи. Траат долго. Не се расипуваат, ама работа си сака. Ако си работиш, ќе биде нешто. Ако седиш само, нема. Ово е сунцокрет. У нива што сам копала нива, расцветан сунцокрет и јас си го нацртав, си го направив на таписерија. Ова исто мали сунцокретчиња. Ова галап на мирот. Ова ќе гледам у нивите, кад идем на нива. И гледам цвеќиња покрај патра светале. Ај, реко, па ја ова на вутата моја ќе ги нанесам сега. Како седнав еден вечер, вези, мама рече, па ти си уметник голем. Сите другарки мои мустра зема и они направија цело село вакви вути. Цел живот со тоа сум се бавтала, со уметнички работи. Животот не го жалам, бидејќи убаво сам го искористила работејќи. Богу молка. Само што отворив книгата, она дојде. Малечка. Ова све ми се од внуците, од роднини, од... Сега ништо немам, све е уништено. Да имаш само пари, тоа не е живот. Живот е само љубав, здравје, па потоа си се доаѓа се во ред. Останете и живот, од твојот живот, да. Па баратка, све е замачка на книгата. Не можам да спием никако ноќу. Размислувам да не стане пак нешто. Невремето не бира кога ќе дојде невремето, собира све пред него. На терасот побегнало, се качило. Куче скитник беше, али ни беше жал тука и тоа со нас. Нека остане.
Немаш нещо. Не ти работи, нещо. Хайде, отсюда люди бързо работят и лесно. Имаше пластик, ще дам puno čaši. Отвори. Взема ли нещо или ти ще върна? Ще се направи. U planina se našli u Grmuštu, so maš mi se zapoznali. On bil sam i maš mi sam, se sretnali v planine i se... Сега берење, фарбање, ова аранжирање. Слушай ме сега, гледаш. Город свет, ако има расвета, многу беше убаво. Има хоина треба. Да, има повина наберете ако најдете за полнење на корпите. Зема вреќи, ќе ги наполниме тамо што собереме. Па гледате, внимавајте тамо на животинки, на едно на друго. Нема ништо, ни змија не су видел. Па добро, внимавајте. Па и не се замарете многу. Брзо, брзо не берите јајца, да не се замориш. Ти се допаја? Јоп. Да е у странство ми вика, ти си земеш пари, а овде кај нас, колку труд има во него, не е нормално. Е, од овие направив, овие нашарено се, со кафе. И овие се убави. Убаво, само преовладува зеленава боја, така е. Да. Ми доаѓа. Е, па имале таков намешта, па сега рече направени бели корпи и ова со плава. Да. Ајде, ќе набереме ние и да работиме. И јас само ќе работим као машина. Благо, а не го бенди се зиве.
Секое дрво, секое нешто природно си има своја убавина. И ако е скапано старо, јас се го направам да биде стварно убаво. Грмушти од лози стари, грмушти од смреќи. Не е важно како е старо, ама кога ќе го излакирам, да го направам, да го исчистам. Ја не сакам да седам скрстени раци, сакам да извадам нешто пари за мене како неам пензија. Не сум зависна ни од држава, ни од некој човек. Ова како е спаднало, колку расцвета, ама пун двор. Сакам да створам нешто, да биде од корист за секог. Сите се тажни, сите се нервираат од политиката, више глава ни пукна. Неќеме политика, сакаме музика како порано. Да не интересира од политиката, ич. Па јас од 9000 живеам, 3000 леп трошам ако купувам. 3000 за сметки, со 3000 цел месец да протерам. Може ли? Двајца. Не може. Тоа во никој смисол не може, али мора некако да штедиш, па да се снајдеш, да живееш. 3 години полни како бидна тоа, па сега полека по нешто ќе спремаме, така за живот имаме нешто. Купив кревети, маса немаме на што леп да јадеме, купив и маса. На 9 сум родела, баш на Сето Пантеле, па сите ми го знаат, тој ден и ми доваѓат Стаса. Ова е набрано свет, како што треба. Дај големата прво. Туријата, држи од таа страна. Малецкото ќе го ставиме во кесата друга. Да не идат коли. Добро утро. Тоа е. Животот на човекот таков е. Ќе помине преко многу проблеми, многу неволи, многу убави работи. Таков е животот. Ќе продолжам уште да правам додека можам, нема да ги остава, додека раците ми работат, а желбите не ми престануваат за работа. Ја не знам што значи тоа мрза збор.
Трупчињева колку се? Наши се. Колку ви е што се угоди? Таа е 500, овие 350. Стави 2 кила, ајде. Ајде се да продадеш убав ден. Како ми помина животот, чуден. Не знам дали имам 74. Само работа, работа, работа и работа. Зарем остарев? Заре остарев? Заре имам толку години, се прашувам вчера. Не знам дали имам толку години и што сега морало да се умре ако има се 100 години. Ајде Мирјана, леле, викам немај ти дошле. Бога ка си став маша редина. Ratke na cijela goreština uspija sve da sprimi. Ајде, Бога ми дошле. Ajde, ще много години да не Много години да славим. А ви си вистински? Вистински се од бабчата. И не се слуша. Не, па они се изсушени, више нема да мрднеш. Happy birthday